Јас сум длабоко убеден дека ова е показател практично, земајќи го во предвид и оној меморандум за соработка кој што со премиерот и претседател на владата го потпишавме пред извесен период, после 22 години, како ЗЕЛС, дека веќе ги одмрзнуваме процесите и започнуваме во една фаза од каде што ќе се решат многу напластени проблеми од минатото. Министерката спомена, она што е суштински проблем е поврзано со блок дотациите кои што денес го дискутиравме тука заеднички и еве, во наредниот период и со Министерството за одбрана, кое што е надлежно во делот на пожарникарите, претпоставам дека ќе направиме една заедничка средба. Тоа се недостатоците во однос на блок дотациите кои што стигаат до општините, а се потребни за најпрво покривање на платите, тоа се средства за плати на пожарникарите насекаде низ државата. Слична е состојбата и со блок дотациите во предшколската возраст, односно во градинките. Имаме недостатоци и во процесот со стигнување на блок дотации за основно образование. Мотивот поради кој што пред се денес сум тука беше еден договор кој што го имаме со Светска банка е поврзан со енергетската ефикасност на јавните објекти, договор потпишан во 2021 година и договор кој што сѐ уште трае, некако беше со забавена динамика. Како министер направив поголем притисок да се забрзаат работите, но сѐ уште не одат со тоа темпо со кое што јас би сакала да оди. Денес една од темите беше тоа.